Со дегустација на вино и ракија започна одбележувањето на традиционалната Лозаро-Воштарска вечер во Виница во пресрет на празникот Свети Трифун. Речи си 40-тина години, Лозаро-Воштарите од Виничко своите производи од домашни казани, преточени во домашна сливова или лозова ракија или пак црвено и бело вино ги тестираат докаде го искусиле својот занает. Преку 100 шишиња со вино ракија од исто толку производители, во Виница синоќа се тестираа од професионални дегустатори. Од Виница, Скопје и Благоевград се тестираше мирисот, бојата, вкусот или, поедноставно кажано, дегустацијата е процес на утврдување во кое вино или ракија едноставно ке пиете и ке уживате најмногу. Се избира најдобри црвени вина, прво, второ и трето место, и најдобри бели вина, прво, второ и трето место. Винове што се дегустираат таму се од локални винички произведувачи. И треба да биде младо вино, 2016 берба. Поделено е на два региони Виница, Виница Исток, Виница Запад. Инаку супер иницијативата што организираат по 37-ми пат поред ја прават. Лозаро-Воштарската вечер ќе биде на 11 во сабота во Центро Бизнес хотелот, а вчера беше дегустацијата кај што се оценува најдобра, три најдобри лозови раки, најдобра, три најдобри сливови раки, три најдобри бели вина и три најдобри црвени вина. Старите искусни мајстори велат дека за квалитетот на виното најбитна е годината, временските прилики во процесот на создавање на грозјето, но и формулата на производителот. Општа оценка е дека Лозаро-Воштарството во Виница е во голем подем, за што сведочат и површините под лозија и овошки кои се распространети на 670 хектари. Инаку дегустацијата е вовет во одбележувањето на Свети Трифун, празникот на лозарите и овоштарите, кои за виничани има долга традиција со кумство на источната и западната страна од градот.